ширењето на коронаинфекцијата во Штип иницираше пресконференција од страна на Граѓанско-демократската унија, на која прашаа: „Зошто не сме обединети против короната?“ Жали ме што ситуацијата со коронавирусот во Штип реално излегува од контрола. Со стандардни мерки нема како да биде постигнат нестандарден резултат, за жал. Месеци наред апелираме за непочитувањето на мерките од производствените капацитети, лошо организираниот транспорт и немањето на никаква контрола од институциите. Предложивме средба кај градоначалникот, на која да ги претставиме идеите и да предложиме конкретни решенија за надминување на проблемот. Но нели бевме во изборен процес и политичката конфронтација и желбата за евтини политички поени секогаш, а и сега, го замагли здравиот разум. И јас во неколку наврати кажав дека ова е здравствен проблем кој што треба да го решаваат здравствените власти, секако да биде овде и општината во координација и поддршка на нив. Не се работи за никаков политички проблем кој што треба да се решава на политички начин, но нашата транспарентност ја покажавме во многу наврати досега, така што секој еден општествен чинител, граѓанин, здружение на граѓани, невладина организација или политичка партија која што сака да се запознае со сите состојби, да дојде да поразговара, ние сме отворени, така што во било кој момент може да дојдат да поразговараме за сите состојби и да ги размениме мислењата во однос на оваа состојба.